Останувањето на Осогово во второлигашко друштво сериозно доаѓа во прашање по срамниот пораз што викендов на домашен терен го доживеа од Хоризонт Турново. Фудбалерите од струмичкото село дојдоа со намера да се претстават во најдобро светло, а дома се вратија со трите бода, победувајќи ги жолто-сините со 3 спрема 1. Ниту сончевото време, ниту одличните услови за игра и поддршката од трибините не помогнаа кочанскиот клуб на домашен терен да забележи победа. Гостите започнаа со напади кон голот на Лазаров уште од самиот почеток на натпреварот, а резултатот беше откриен во 29-та минута со погодокот на Крстовски, кој ја доведе својата екипа во водство од 1 спрема 0. Примениот гол за момент ги отрезни домашните играчи, кои само по 3 минути со голот на Натков дојдоа до изедначување. И тоа беше сѐ што сторија во поглед на промена на резултатот во своја корист. Гостите продолжија со нападите, а најсериозно се заканија кон крајот на полувремето, кога имаа четири шанси, од кои реализираа дури две. Најпрвин, во 44-та минута, Цонев ја затресе мрежата на голманот Лазаров, а една минута подоцна тоа го направи и гостинскиот напаѓач Михаилов, со што на своите соиграчи им приреди радост на неколку секунди пред судијата да означи крај на полувремето. Во вториот дел, јалови беа обидите на домаќините да сторат нешто повеќе за да го намалат водството на гостите. Дополнителна потврда за тоа е што не беа успешни ниту кога добија можност да шутираат пенал. Во 70-та минута, во 16-етникот на гостите имаше ситен фаул над Атанасовски од страна на Амедов, пошто судијата покажа на белата точка. Сепак, голманот Мишовски го одбрани ударот на Стојков, исфрлајќи ја топката во корнер. Пред самиот крај на натпреварот, Осогово имаше уште две шанси да го промени резултатот, но ударот на Атанасовски заврши во пречката, а малку подоцна имаше и статива. Со седумте бода досега, Осогово останува на седмото место, а в сабота гостува во Валандово, каде ќе игра против претпоследната Победа.